Заврши јавната презентација и анкетата за деталниот урбанистички план Градска четврт И09 Нова железничка станица во делот за општина Центар. Бидејќи планот опфаќа и дел за аеродром, и за него допрва ќе следуваат јавна презентација и анкета. Како што пишува Нова Македонија, жителите на Центар кои го видоа планот веќе ги дадоа своите забелешки и сега им останува на надлежните да ги сумираат, анализираат и евентуално да ги вградат во предвидениот план. Планот опфаќа површина од 8,51 хектар во градската четврт Нова железничка станица. Се предвидува изградба на нови стамбени и деловни објекти, зелени површини и единици за здравствена и социјална заштита. При тоа во делот на општина Центар, планот предвидува инфраструктура и стамбени згради, а во делот на општина Аеродром, големи трговски единици и единици за здравствена и социјална заштита, а истиот тој предвидува и паркови и зеленило на територија на двете општини. Предвиденото зеленило во рамки на деталниот урбанистички план е во обем што би бил можен со постојната состојба, односно така нареченото парковско и заштитно зеленило. На ова место е предвидена изградба на шест објекти за колективно живеење со приземи и плус седум ката во висина. Делот од Центар беше ставен на јавен увид, а делот што се однесува на Аеродром ќе биде ставен на јавен увид набрзо, кога на увид ќе бидат презентирани сите детали од страна на стручно лице. Досега само за мал дел од опфатот на овој план постоела планска документација, бидејќи со Генералниот урбанистички план на градот Скопје од 2002 година, овој опфат бил третиран како зона со намена за површини за сообраќај и врски. Со Генералниот урбанистички план од 2012 година, овој опфат ја менува намената и се формира градска четврт И09 Нова железничка станица.